Целта на проектот Еко училиште е заштита на животната средина и нејзина интеграција во воспитно-образовниот процес. Програмата ја спроведуваат Министерството за образование и наука, Здружението на граѓани ОХО и Швајцарската агенција за развој. Преку овој проект се подига свеста на учениците, наставниците и техничкиот персонал, родителите и другите лица кои директно или индиректно се вклучени во училишната заедница за заштита на животната средина, а се овозможува и теоретското знаење да се примени во секојдневниот живот. Со реализација на неколку чекори, ово училиште по четврти пат се стекна со статус на еко училиште. Се аплицира за зелено знаме на две години, 2007, 2009, 2011 и оваа година, 2013 година, нашето училиште го доби зеленото знаме, единствено од сите други училишта во општина Кочани. Имавме здрава храна за деца без мана, имавме го меѓународниот ден без автомобили, имавме од семче до дрвце, имавме еко камп на Голак, имавме заштеди енергија со ЕВН проект, имавме, еве и сега, последното денот на дрвото, каде што во подрачното училиште село Нивичани беа засејани некаде до 30 дрвца во дворот. Исто и ова година имавме здрава храна за децо без мана во дворот на Жито Ориз во присуство на госпоѓа Маја Иванова. Проектот Еко училиште го подобрува и менува изгледот на училиштето и околината во која се работи. Се развива еколошката свест, како и грижата за чување на околината. За таа цел, училиштето неодамна ја смени бојата на вратите на училниците, кои добија зелена боја. Се реновираше училницата за првачињата, како и кабинетот по физика со лабораторија. Со грантот од 2011 година со добивање на еко проектот беше заменета надворешната врата со нова ПВЦ, кабинетот за еко одборот, како и надворешната врата која води кон игралиштето. Парите кои ќе бидат добиени од проектот, околу 60.000 денари, ќе бидат наменети за инвестирање и подобрување на амбиентот на училиштето. Инаку, за проектот Еко училиште аплицираа сите основни кочански училишта, но зеленото знаме му припадна единствено на Раде Кратовче. Официјалното доделување на еко знамето ќе се одржи на петиот Еко самит, кога знамињата ќе бидат доделени и на другите училишта од Републикава кои се закитиле со знаме.